Сте слушнали ли досега за селото Папрадиште? Во област Азот, каде што извира дел од реката Бабуна, каде орлите се гнездат под врвот Солунска глава, во зеленото море од папрат, дрвја и билки, се наоѓа мијачкиот остров, селото Папрадиште. До селото се стига на два начина. Со автомобил или нарачено такси кое ќе ве пречека на железничката станица во Богомила. Љубителите на пешачењето од станицата Богомила пешачат околу 2 и пол часа. Селото го создале мијаци од селата Тресонче, Лазарополе, Гари, Галичник во Западна Македонија, кои, бегајќи од нападите на турските и албанските качачки банди, својот рај го нашле токму овде. Старите велат дека 1770 година фамилиите се населиле во селото од Звезданово, бидејќи условите биле слични како во Тресонче, од каде што дошле. Немајќи слама да ги покријат новоизградените домови, користеле папрат, кој тука го има во изобилие. Така селото го променило името во денешното Папрадиште. Селото е попатна станица за планинарите кои одат да ги освојуваат врвовите Чеплес и Солунска глава. Обновениот планинарски дом во Папрадиште е нивна појдовна точка. Папрадишани велат дека не постојат зборови кои можат да ја опишат оваа убавина. Шумско овошје и планински чај можете да берете и во самото село, а папрадишкиот компир во минатото бил исклучително ценет. Не ја пропуштајте можноста да го посетите Марков камен, карпа на која според преданието крале Марко го оставил отисокот од своето стапало. Вдлабнатинава може би само подсетува на отисок, но кој знае? Папрадишани се гордеат со културните дејци кои се дел од националната култура и историја на Македонија. Во селската црква Свети Петар и Павле од 19. век се наоѓа спомен соба во чест на овие национални великани. Папрадишани се горди и чесни луѓе, патриоти, кои дури се живи ќе го одржуваат жив оганот во огништата. Велат, селото нема да одумре и селските порти секогаш ќе бидат отворени да ги пречекаат добрите гости. Ова моја чудесна земја.